Палешка, Ханс Кристиан Андерсен. Била еднаш една жена која многу сакала да има мало, многу мало дете, но не знаела каде да го најде. Тогаш таа отиде кај една стара вештерка и ѝ рече: „Многу би сакала да имам дете. Сакаш ли да ме поучиш како да дојдам до него?“ „Тоа е барем лесно,“ рече вештерката. „Земи го ова зрно од јачмен. Тоа не е од оние сорти што растат на нива, ниту што го колваат кокошките. Посеј го во саксија, па ќе има што да видиш.“ „Ти благодарам,“ рече жената и даде на вештерката 12 парички, па си отиде дома и го посеа јачменот како што ја научи вештерката. Веднаш израсна еден убав голем цвет, сличен на лале, само веничните ливчиња му беа цврсто затворени, како да е уште пупка. „Колку е убав цветов,“ рече жената и ги бакна убавите црвени и жолти ливчиња. Во тој момент нешто силно пукна и тој се отвори. Тоа беше навистина лале. Сега убаво се гледаше. А среде цветот на зеленото столче седеше малечко девојче, нежно и мило. Беше големо одвај колку еден палец и затоа ја нарекоа Палешка. Од прекрасно измазнета ореова лушпа и направија лулка, а од сините венечни ливчиња покривка. Тука Палешка спиеше ноќе и дење си играше на масата каде што жената ставаше чинивче обложено со венец од цвеќе чии стебленки беа во вода. На водата пливаше големо венечно ливче од лале и на него Палешка можеше да седи и да плови од едната страна на чинивчето до другата. Имаше и две коњски влакна што ѝ служеа како весла. Тоа беше вистинско уживање. Умееше и да пее, многу нежно и мило, како што никој уште не чул. Една ноќ, додека Палешка спиеше во својата мала постела, низ скршеното стакло на прозорецот скокна една грда крастава жаба. Жабата навистина беше многу грда, голема и влажна. Таа скокна право на масата каде што спиеше Палешка под своите румени розови венечни ливчиња. „Ова ќе биде прекрасна жена за мојот син,“ извика краставата жаба. Ја зграпчи ореовата лушпа заедно со Палешка и скокна пак низ прозорецот долу во градината. Тука течеше голем и широк поток, но на брегот тоа беше мочурливо и калливо. Тука живееше краставата жаба со својот син. Колку беше тој грд и одвратен, личеше сосем на мајка си. „Ква, ква, кве, ке, ке, ке.“ Тоа беше сѐ што знаеше да каже кога го виде убавото мало девојче во ореовата лушпа. „Не зборувај толку гласно, зашто ќе се разбуди,“ рече старата крастава жаба. „Би можела да избега од кај нас, лесна е како лебедово перце. Ќе ја ставиме во реката на еден од широките зелени листови. За неа, толку мала, тоа ќе биде како некој остров. Оттаму не може да избега додека да ја подготвиме свечената соба во милот во која ќе остане да живее.“ На реката растеа многу цветови со широки зелени лисја, кои изгледаа како да пливаат по водата. Листот што беше најдалеку беше најголем. Таму отплива старата крастава жаба и ја стави на листот ореовата лушпа со Палешка. Малото сираче се разбуди рано взори и кога виде каде се наоѓа, почна да плаче, зашто насекаде околу неа беше вода, а така не можеше да излезе на копно. Старата крастава жаба седеше долу во милот и ја дотеруваше свадбената соба со трска и жолти лисја, зашто сакаше убаво да изгледа за снаата. Потоа отплива со својот грд син до местото каде што беше Палешка. Сакаа да ја земат нејзината постела и да ја пренесат во собата, пред да влезе таму Палешка. Старата крастава жаба длабоко ѝ се поклони во водата и рече: „Гледаш ли, ова е мојот син, тој ќе ти биде маж и убаво ќе живеете долу во милот.“ „Ква, ква, кре, ке, ке, ке.“ Тоа беше сѐ што знаеше да каже синот. Тогаш ја зедоа убавата постелка и отпливаа со неа, а Палешка остана сосем сама, па тажно заплака на зелениот лист, зашто не сакаше да живее кај одвратната крастава жаба, ниту нејзиниот грд син да го земе за маж. Малите рипчиња што пливаа во водата ја видоа краставата жаба и слушнаа што рече таа. Затоа ги провреа главите за да го видат малото девојче. Штом видоа колку е мила, се нажалија поради тоа што ќе мора да живее со грдата крастава жаба. Не, тоа нема никогаш да се случи. Тие се насобраа во водата околу зелената дршка на листот, ја прегризаа со забите и листот отплови низ водата со Палешка далеку, каде што краставата жаба никогаш не може да дојде. Палешка пловеше сѐ понатаму и понатаму. Помина покрај многу градови, птички седеа на грамушките на брегот и пееја: „Колку е убаво ова мало девојче!“ Листот на Палешка пловеше сѐ понатаму и понатаму и така Палешка отиде од својата татковина. Една убава бела мала пеперутка почна да лета околу неа и најпосле се спушти на листот, зашто ѝ се допадна малечкото девојче. А Палешка се радуваше што краставата жаба не можеше повеќе да ја стигне. Сонцето ја осветлуваше водата и сјаеше како злато. Палешка го симна својот појас, го врза едниот крај околу пеперутката, а другиот го присврсти за листот, та сега тој почна да плови побрзо, а и таа со него. Во тој момент долета еден бумбар, ја забележа Палешка, зачас ја обвитка со своите нозе околу тенката става и одлета со неа на дрво. Зелениот лист отплови низ реката, а пеперутката леташе со него, зашто беше врзана за листот и не можеше да се ослободи. Ах, колку се исплаши кутрата Палешка кога бумбарот летна со неа на дрвото. Најмногу и беше жал за убавата бела пеперутка што ја врза за листот, така што не може да се ослободи, па сигурно ќе умре од глад. Но бумбарот не обрнуваше внимание на тоа. Тој седна со неа на големиот зелен лист на дрвото и даде меден сок од цвеќиња и рече дека е убава, иако ни малку не личи на бумбар. Малку потоа дојдоа во посета другите бумбари што живееја на дрвото. Ја разгледаа Палешка, а госпоѓиците бумбарки ги напрчија пипките и рекоа: „Има само две нозе, колку е тоа бедно! А нема ни пипки. Колку е тенка половината, фуј, личи на човек, ама е грда“, велеа сите бумбарки. А Палешка всушност беше толку мила. Така му изгледаше и на бумбарот што ја зеде, но бидејќи сите му потврдија дека е грда, најпосле и тој поверува, па не сакаше повеќе да ја држи кај себе. Можеше да си оди каде што сака. Слета со неа од дрвото и ја стави на еден цвет. Тука Палешка плачеше поради тоа што е толку грда што ни бумбарот не ја сака, а сепак беше најмило суштество што може да се замисли. Нежна и мила како најубави розови венечни ливчиња. Целото лето живееше кутрата Палешка сосем сама во големата шума. Си исплете постела од тревни влакна и ја закачи под големиот чичков лист. Така дождот не можеше да паѓа на неа. Собираше и јадеше сладок сок од цвеќињата и пиеше роса што секое утре ја собираше на лисјата. Така помина летото и есента, па дојде и зимата. Долга, студена зима. Сите птици што толку убаво и пееја си одлетаа по својот пат. Тревата и цвеќињата овенаа. Големиот чичков лист под кој живееше се згрчи и остана само жолтата овената дршка. На Палешка многу и студеше, зашто фустанот и се беше искинал, а беше нежна и мала и што сигурно ќе замрзнеше. Почна да паѓа и снег и секоја снегулка што ќе паднеше на неа и се чинеше како некој да фрлил цела лопата снег на неа, зашто оние сме големи, а таа беше одвај како палец. Кутрата се завитка во еден овенат лист, но тоа не ја топлеше. Целата трепереше од студ. Токму до самата шума, каде што сега стигна, имаше една голема нива. Но житото веќе одамна беше однесено. Само голите суви корења штрчеа од замрзнатата земја. Низ нив Палешка одеше како низ шума, треперејќи од студ. Одејќи така, стигна до вратата на полскиот глушец. Под корењето имаше мала дупка. Тука, во заветрината, удобно си живееше полската глувчица. Имаше полна соба жито, убава кујна и килер. Кутрата палешка застана пред вратата, како и секое друго девојче што проси, и побара парче од јачменово зрно, зашто веќе два дена ништо не каснала. „Мало сираче“, се сожали полската глувчица, зашто таа всушност беше добра стара полска глувчица, „влези во мојата топла соба, па ќе јадеш со мене.“ Бидејќи палешка ѝ се допадна и рече: „Можеш да останеш кај мене преку зимата, но ќе треба убаво да ми ја уредуваш собата и да ми раскажуваш прикаски, зашто тоа многу го сакам.“ И палешка правеше сѐ што ќе посакате добрата стара глувчица и беше многу убаво. „Наскоро ќе ни дојдат гости“, еднаш рече полската глувчица. „Мојот сосед обично доаѓа секој ден да ме посети. Тоа е уште подобар од мене. Има големи сали и носи убаво црно кадифено крзно. Кога би сакала да се омажиш за него, би била многу убаво згрижена. Но тој не гледа. Би морала да му ги раскажуваш најубавите прикаски што ги знаеш.“ Палешка воопшто не обрнуваше внимание на неа, зашто не ѝ беше воопшто до тој сосед, зашто соседот беше крт. Доаѓаше во посета со своето црно кадифено крзно, беше богат и учен, раскажуваше глувчицата. Станот му беше повеќе од 20 пати поголем од оној на глувчицата, но сонцето и убавото цвеќе никако не ги поднесуваше и за нив лошо зборуваше, зашто никогаш и не ги видел. Палешка мораше да пее и ги пееше песните „Летни бумбару летни“ и „Тргнал калуѓер на ливада“. Така соседот крт се влюби во неа поради нејзиниот убав глас, но не рече ништо, зашто беше многу разумен. Тој неодамна прокопа низ земјата долг ходник од својата до нивната куќа и им дозволи на полската глувчица и на палешка да се шетаат по него кога ќе посакаат. Но им рече да не се плашат од мртвата птица што лежи во ходникот. Тоа е вистинска птица со перја и клун, која сигурно загинала неодамна кога почна зимата, а е закопана токму таму каде што тој го копаше својот ходник. Кртот зеде во устата парче гнило дрво, зашто тоа свети во мракот како факел, и тргна напред да им го осветлува долгиот мрачен ходник. Кога стигнаа до местото каде што лежеше мртвата птица, ја крена кртот својата рилка во таванот, ја оттурна земјата така што се појави голем отвор низ кој се проби светлина. Долу лежеше мртва ластовичка со убави крила, припиени до колковите и со нозе вовлечени во перјата. Кутрата птица сигурно загинала од студот. На палешка ѝ стана жал, зашто многу ги сакаше сите птички кои цело лето толку убаво и пееја и царцореа. Но кртот ја оттурна ластовичката со своите нозе и рече: „Ова повеќе нема да запее. Колку е бедно да се родиш птица. Среќа што ни едно од моите деца нема тоа да биде. Таквата птица нема ништо освен своето царцорење и мора зиме да загине од глад.“ „Право велите, зборувате многу умно“, рече полската глувчица. „Што има птицата од своето чуроликање кога ќе дојде зимата? Мора да гладува и да мрзне. Но велат дека е тоа многу отмено.“ Палешка не рече ништо, но кога овие двајца ѝ го свртија грбот на птицата, таа се наведна, ги поистави малку перјата од главчето и ја бакна во затворените очи. „Можеби е таа онаа што летоска толку убаво ми пееше“, си помисли. „Каква радост ми даваше, драга птичке.“ Кртот пак ги затвори отворот низ кој се пробиваше светлината и ги испрати соседите дома. Цела ноќ палешка не можеше да заспие, туку стана од постелата и исплете од сено голема убава покривка, ја однесе долу и ја покри со неа мртвата птица. Отстрана ѝ стави малку памук што го најде во собата на глувчицата, за да ѝ биде топло на студената земја. „Збогум, убава мала птичке“, рече. „Збогум и ти благодарам за убавата песна летоска, кога сите дрвја беа зелени и сонцето сјаеше толку топло на нас.“ Таа ја спушти својата глава на градите од птичката, но многу се исплаши, зашто ѝ се причини како нешто да чука. Тоа беше срцето на птицата. Ластовичката не беше мртва, туку само смрзната. Сега се стоплила и пак оживеала. Во есен сите птици летаат во топлите краишта, но ако некоја задоцни, замрзнува и паѓа како мртва. Каде што ќе падне, таму и останува, додека студениот снег не ја покрие. Палешка трепереше од страв, зашто птицата беше голема спрема неа, која беше одва еден палец висока. Но собра храброст и го присобра памукот уште поцврсто околу кутрата ластовичка. Донесе еден лист од нане, што ѝ служеше како покривач, и ја покри со него главата на ластовичката. Следната ноќ пак се прикраде и пак ја најде птицата сосема оживеана, но толку премалена што одвај можеше само за момент да ги отвори очите и да ја погледне Палешка која стоеше со парче гнило дрво во раката, зашто немаше друга светилка. „Ти благодарам, мило чедо,“ и рече изнемоштената ластовичка. „Толку убаво се стоплив. Наскоро ќе ми се врати силата и ќе можам пак да летам на топлото сонце.“ „О,“ рече Палешка, „надвор е многу студено, паѓа снег и сѐ замрзнува. Остани во твојата топла постела, јас ќе те гледам.“ Таа ѝ донесе на ластовичката вода во розево венечно ливче, ластовичката се напи и ѝ раскажа како го повредила едното крило на некој трн и не можела брзо да лета како другите ластовици. И така тие одлетаа во топлите краишта. Најпосле паднала на земја, но повеќе за ништо не можеше да се сети и воопшто не знаеше како дошла ваму. Ластовичката ја помина тука зимата. Палешка беше многу добра спрема неа и многу ја засака. Ни кртот, ни глувчицата не знаеја ништо за тоа, зашто тие не ја поднесуваа кутрата ластовичка. Штом дојде пролетта и сонцето ја огреа земјата, ластовичката се прости од Палешка. Девојчето ја отвори дупката што кртот порано ја направи, а сонцето прекрасно светла внатре. Ластовичката ја праша дали сака да појде со неа. Би можела да ѝ седи на грбот и заедно да одлетаат далеку во зелената шума. Но Палешка знаеше дека тоа би ја нажалило старата глувчица. „Не, не можам да појдам,“ рече Палешка. „Збогум, збогум, убаво девојче,“ рече ластовичката и летна кон сонцето. Палешка гледаше по неа и очите ѝ се наполнија со солзи, зашто многу ја засака кутрата ластовичка. „Цврр!“ запеа птицата и отиде во зелената шума. Палешка беше нажалена. Воопшто не ја пуштаа надвор на топлото сонце. Житото што беше посејано на нивата над куќата на полскиот глушец израсна високо во височина. Тоа беше вистинска шума за кутрото девојче, високо само еден палец. „Преку летото треба да приготвиш подароци,“ и рече глувчицата. „Те побара соседот, мудриот крт со кадивено крзно. Треба да имаш волнена и платнена спрема. Треба да имаш нешто на што ќе седнеш и да легнеш кога ќе станеш жена на соседот крт.“ И Палешка мораше да преде со вретено, а глувчицата викна четири пајака да предат и ткаат цела ноќ. Секоја вечер им доаѓаше соседот крт во посета и непрестанно зборуваше за тоа дека штом ќе помине летото, сонцето нема да свети толку топло и да ја согорува земјата и таа ќе стане тврда како камен. Да, кога ќе помине летото, ќе биде и свадбата со Палешка. Но кутрото девојче ни малку не се радуваше, зашто не го сакаше злодневниот сосед крт. Секое утро кога се раѓаше сонцето и секоја вечер кога зајдуваше, ќе се искрадеше. Палешка надвор пред вратата и кога ветрот ќе ги свиткаше врвовите од класјето, можеше да го види синото небо и да размислува колку е светло и убаво надвор. Посака пак да ја види милата ластовичка, но таа повеќе не доаѓаше. Сигурно леташе далеку по убавата зелена шума. Кога дојде есента, свадбените подароци на Палешка беа сосем готови. „По 4 недели ќе биде свадбата,“ и рече полската глувчица. Но Палешка почна да плаче и рече дека не го сака злодневниот сосед кртот. „Не зборувај глупости,“ рече глувчицата. „Не биди тврдоглава, зашто ќе те каснам со моиве остри заби. Па кртот за кого ќе се омажиш е прекрасен. Како неговото црно кадифено крзно нема ни кралицата. Тој има и добра кујна и полна визба. Треба да му бидеш благодарна што сака да те земе.“ Наскоро требаше да стане свадбата. Соседот крт веќе дојде да ја одведе палешка. Требаше да живее со неа длабоко под земјата. Никогаш да не излезе на топлото сонце, зашто тој не го поднесуваше сонцето. Кутрото дете беше многу тажно. Засекогаш мораше да се прости од топлото сонце, кое кај полската глувчица смееше барем од вратата да го гледа. „Збогум, топло сонце!“ извика палешка и ги крена рацете во височина и го пречекори прагот на полскиот глушец, зашто житото беше ожнеано и нивата беше покриена само со суви корења. „Збогум, збогум!“ рече и го прегрна со своите рачиња малиот црвен цвет што беше тука. „Поздрави ми ја малечката ластовичка ако ја видиш.“ „Цврр!“ се чу во тој момент на нејзината глава. Палешка погледна нагоре и ја виде ластовичката која токму тука летеше. Штом ја виде палешка, многу се зарадува. Девојчето ѝ раскажа дека мора да се мажи за грдиот сосед крт и да живее длабоко под земјата, каде што сонцето никогаш не допира. И не можејќи се да се воздржи, заплака. „Сега доаѓа студената зима“, рече ластовичката. „Јас заминувам во топлите краешта. Сакаш ли да појдеш со мене? Можеш да ми седнеш на грб, само врзи се со појасот, па ќе одлетаме далеку од грдиот сосед крт и неговата темна соба, далеку преку планините во топлите земји, каде што сонцето свети поубаво отколку овде, каде што е секогаш лето и цути прекрасно цвеќе. Летни со мене, слатка малечка палешка, ти ми го спаси животот кога лежев замрзната во темното подземје.“ „Ќе појдам со тебе“, реши палешка, и се качи на птицата на грб, а нозете ги стави во нејзините расширени крила. Го прицврсти појасот за едно од најјаките перја и ластовицата летна високо над шумите и морињата, високо на големите планини низ кои лежи вечен снег. На палешка и беше студено во студените височини, па се вовлече под топлото ластовичино перје. И само ако го подадеше главчето, за да ја види сета убавина под себе. Така стигнаа во топлите краишта. Таму сонцето навистина сјаеше многу потопло отколку овде. Небото беше два пати повисоко, а покрај браздите и оградите растеше прекрасно зелено и сино грозје. Во шумите висеа лимони и портокали, насекаде мирисаше на мирта и нане. А по патот трчаа деца и си играа со големи шарени пиперотки. Но ластовицата леташе се потаму и потаму, и колку подалеку леташе, стануваше се поубаво и поубаво. Под прекрасните зелени дрвја, крај синото езеро, стоеше еден бел мермерен замок од старите времиња. Виновата лоза се извиваше околу високите столбови, а сосема на врвот имаше многу ластовичини гнезда. И во едно од нив живееше ластовицата што ја носеше палешка. „Еве ја мојата куќа“, рече ластовицата. „Ако сакаш, ќе те спуштам таму и ќе ти биде убаво, како што само можеш да посакаш.“ „Тоа е прекрасно“, рече девојчето и заплеска со рацете. Во близината лежеше голем бел мермерен столб. Тој паднал на земја и се распарчил на три парчиња, а меѓу тие парчиња растеше прекрасно бело цвеќе. Ластовицата слета со палешта на еден од широките листови, но види чудо, среде цветот седеше еден мал човек. Беше бел и прозорен како да е од стакло. На главата имаше прекрасна златна круна, а на рамењата прекрасни сјајни крила. И тој самиот не беше поголем од палешка. Тоа беше кралот на цвеќињата. Во секој цвет живееше по еден таков мал човек или жена, но овој беше кралот на сите нив. „А, колку е убав!“ и шепна палешка на ластовицата. Малото кралче се уплаши од ластовицата, зашто таа спрема него, мал и нежен, беше џиновска птица. Но кога ја виде палешка, се зарадува, зашто беше најубавата девојка што дотогаш ја видел. Затоа ја симна од главата својата златна круна и ја стави на палешка на глава. Ја праша како се вика и дали сака да му биде жена. Така, палешка требаше да стане кралица на сето цвеќе. Кралчето беше нешто сосем поинакво од што синот на краставата жаба или соседот крт во црното кадифено крзно. Затоа од секој цвет дојде по едно мало девојче или момче толку мили што беше голема радост да се видат. Секој донесе на палешка по некој подарок, но најубав од сите подароци беа две убави крила од голема бела мува. Ги прицврстија на палешка на грбот, па така и таа можеше да лета од цвет на цвет. Тоа беше голема радост. Малата ластовичка седеше горе во своето гнездо и им пееше колку што можеше поубаво, но во срцето сепак беше тажна, зашто многу ја засака палешка и не сакаше никогаш да се оддели од него. „Повеќе нема да се викаш палешка,“ и рече кралот на цвеќињата. „Тоа е некакво грдо име, а ти си толку убава. Ќе те викаме Маја.“ „Збогум, збогум,“ рече младата ластовичка и пак летна од топлите краишта во далечна Данска. Таму имаше мало гнездо меѓу прозорците, каде што живееше човекот што умее да раскажува бајки. Нему му пееше цврр и оттаму ни дојде целата оваа приказна.